И покрај пандемијата со COVID-19, Општина Новац ја успеа да ги реализира планираните проекти за годинава. Вака рече градоначалникот Љубе Кузмановски на денешната пресконференција за сработеното и реализираното во изминатите три години откако стана градоначалник. Изминатиот период докажавме дека може да се работи поинаку. Нашите политики по сите основи и во сите области се разликуваат од предходните. Општина Новаци стана отворена и транспарентна општина во служба на граѓаните, финансиски стабилна, развојно ориентирана и економски просперитетна општина. Но морам да нагласам дека во последниве 9 месеци, како и целиот свет, така и ние сме зафатени од пандемијата на COVID-19 и се соочуваме со нејзините последици во секој поглед. Но и покрај предизвиците кои ги донесе оваа пандемија, сепак успеавме целосно да ги реализираме планираните проекти за оваа година. Градоначалникот се осврна на реализираните проекти во патната, канализационната и водоводната инфраструктура. Во изминатиот период, со финансиска поддршка од влада на Република Северна Македонија, преку јавното предпријатие за државни патишта, Бирото за рамномерен регионален развој и собствен буџет, реконструиравме и изградивме нови регионални и локални патишта во должина од 34 км, локални улици во должина од 7,5 км, полски патишта во должина од 20 км на територија на цела општина. Ја подобруваме канализационната и водоводната инфраструктура и влијаеме на заштита на животната средина со изградба на секундарна канализациона мрежа со 10 нови краци во Новаци, со изградба на порој во село Гермијан во должина од 1,5 км. Изградивме 2,5 км атмосферска канализација во повеќе населени места. Рече дека за скоро ќе биде отворена и новата детска градинка Бамби, а се осврна и на реконструкцијата на подрачните училишта во Бачи и Горноагларци. Во изминатите три години општината инвестирала и во изградба на паркови и зелени површини, а за училиштата обезбедиле 25 инвертер клима уреди и прочистувачи на воздух. Во соработка со Битолско поле исчистени се 60 км каналска мрежа. Заменети се врати и прозори на амбуланта во село Маково. Изграден е повеќе наменски објект по село Далбеговци, како и автобуска постојка. Село Бач за прв пат доби рурална амбуланта. Најголемата инвестиција Општина Новаци во изминатиот период ја направи во набавка на нова опрема и комунална механизација за потребите на јавното комунално предпријатие Комунална хигиена, како и Општина Новаци, во вредност од 450.000 евра. Упати честитка до граѓаните за новата година со апел за почитување на препораките од Министерството за здравство. Сега, кога заедно ја испраќаме 2020 година, да ги земеме со себе позитивните искуства и успесите и да си посакаме што побрзо да помине ова сивило што ни го донесе пандемијата со коронавирусот. На прагот на новата година пред нас се нови предизвици и уште многу заеднички достигнувања. Вашата поддршка е најголем мотив во остварувањето на нашата цел да направиме Општина Новаци да биде поубаво и посреќно место за живење. Да ги пречекаме новогодишните празници во мир, спокој и благосостојба со најблиските. При тоа, почитувајте ги препораките од Министерството за здравство и да празнуваме одговорно за да можеме што побрзо да се вратиме во нормала. Драги мои сограѓани, во име на Општина Новаци и во моје лично име, во новата година вам и на вашите семејства ви посакувам пред се здравје, среќа, радост, успех, просперитет, со единствена желба наредната година да славиме заедно како во минатото. Сретна нова година и сретни Божични празници. Во моментов се реконструира дел од општинската зграда во Новаци.